Република Македонија денеска одбележува 71 година од почетокот на антифашистичкото востание и народно-ослободителната војна. 11. октомври е продолжување на слободарските традиции на македонскиот слободолюбив народ проникнати во Карпошовото, Разловечкото, во Кресненското и во Илинденското востание, но и во напорите за социјално и национално ослободување вложени во Балканските војни и во Првата светска војна. Еден од најсветлите датуми во македонската историја денес беше одбележан во Битола со полагањето на свежот цвеќе на споменикот пред Центарот за култура. Повеќе делегации положија свежот цвеќе на споменикот. Градоначалникот и сојузот на борци со честитки за празникот кој означува вековната борба на македонскиот народ. Се надевам дека овој континуитет кој што го покажуваме како локална самоуправа е добар пример за сите идни генерации. Борбата продолжува понатаму и оваа генерација исто така ќе бележи славни датуми, ќе има славни имиња, славни денови, славни моменти кои што ќе носат Македонија напред, а во случајов во интеграцијата на европското семејство. Во текот на четворогодишната народно-ослободителна борба дадоја своите животи околу 24.000 борци, што значи дека секоја педа од нашата земја е натопена со крв од нашите борци. Својата почеткон паднатите борци, меѓу кои и многу млади луѓе, дадоа и политичките партии и нивните подмладоци. На граѓаните им го честитаа денот на востанието на Македонија. Почитувајќи го трудот и борбата на нашите предци, должност ние да им дадеме почит на оние чија зародишна идеја била Македонија слободна и слободен македонски народ. И никогаш не смееме да ги заборавиме. Затоа, должност и обврска на сегашните и нивните генерации е да ги почитуваат, негуваат овие придобивки. Од Македонија да направиме стабилна и просперитетна држава, а од Битола модерен и европски град. 11. октомври е денот кога практично започна борбата за конечно освободување на македонскиот народ од фашистичкиот окупатор. Секако тоа резултираше на крајот, нели, со првото заседание на АСНОМ, каде практично беа удрени и темелите на современата македонска држава. Делегациите положија цвеќи и на споменикот на Стив Наумов.